Почитувани гледачи, добредојавте во Родински разговори. Денеска се наоѓаме во едно поинакво издание од тоа што се навикнати. Обично, нашите емисии се студиски, најчесто зборуваме за дневни политички случувања, за геополитика, за настаните во Македонија, за репресијата која што се случува на македонците од страна на, да кажеме, Европската унија, НАТО и така натаму, но денеска ќе зборуваме за нешто друго. Нема да зборуваме за тажните нешта што се случуваат на Македонија, туку ќе зборуваме за една малку да кажам историја која што денеска ја постави, ќе разговараме со професорот Душко Алексовски, кој што ја постави историјата на карпестата уметност во Македонија, основоположник на карпестата уметност во Македонија, човек кој што е потврден и од светската јавност и од светската наука како исклучителна личност која што придонела не само за Македонија, туку за целиот свет. Професоре, мило ми што не удостоивте и не поканивте во вашиот дом да го направиме ово интервју. Мене ми е мило што изразивте желба да додете и се тоа што го имаме тука да го пренесеме не само во Македонија, него во целиот свет. Дај Боже да биде така. Првин ќе ве запрашам како ја добивте желбата да започнете да се занимавате, да истражувате. Како започна тоа? Каде прв пат се сретнавте со ова дејност? Да. Јас патував тврдим да нема земја каде што не стапнала мојата нога во Европа, во сите земји. И сега гледам карпеста уметност Франција, карпеста уметност Италија, карпеста уметност секаде. И ја викам, пазар Македонија ќе биде нешто кое што во Македонија нема карпеста уметност. И се зададов за да реализирам проект карпеста уметност во Македонија. Брзо доаѓам во Македонија, таму видов каде се наоѓа тоа. Да. И ридовите, планините, секаде, и се покажа дека не само дека има, него во Македонија е земја каде што најмногу била изработена карпестата уметност и не е апсолутно уништена од никого, бидејќи луѓето апсолутно не знаеле што е тоа. И не ги дирале тие убави исцртани камења на рид, на ридови, на цела територија на сите страни на Македонија. Так. Пред некое време разговаравме ние дека не е само во денешните граници на Македонија, нели има и во Пиринскиот дел и во Беломорскиот дел на Македонија најдени вакви камења, вакви карпи со карпеста уметност. Нема место во светот кај што нема. Да. Сега битката е меѓу нас што работиме за тоа. Каде е најгор? Каде е најбиле луѓето тука да работат? И кога на крајот, кога јас во Франција предадов карпеста уметност од Македонија, тоа беше, немаше место каде да се седне. Преку 600 луѓе дојдоа од сите страни да видат дали е она што Душко вели дека карпеста уметност е срце и душа на Македонија. Така. И нема никаде нешто посилно и појако. И на крајот, кога завршив и кога реков, тоа е све за Македонија во однос на карпеста уметност. И кога подава сите на бецувато, тоа беше, за мене беше преубаво нешто. Голема работа е тоа за Македонија, што многу малку е Македонија признаена. Да. Нас и ни се негира и историјата, и културата, и постоењето како македонски народ.
И сега кога имаме нели доказ дека еве Македонија е толку богата и со историски предмети, со карпеста уметност, значи народот тука навистина креирал, создавал нешто. Значи тоа е еден континуитет на живење тука на тој еден ист народ постојано, што покажува дека ние не сме од вчера дојдени тука, дека тоа трае со векови, со милениуми. Вие ќе видите понатаму, кога ќе сето ова го презентираме, дека најсилните луѓе, најголемите сили од светот дојдоа во Македонија да се поклонат пред македонската карпеста уметност. Ќе има тука слики едно, друго. Значи, тие не можеа да не дојдат во Македонија. И после нема во Франција или во Европа земја која не пушти човек во Македонија да ја види македонската карпеста уметност. Од оноа што го кажував, јас кај нив, тие не можеа да поверуват. Да. Не може и готово. И јас станувам, Господо, дојдете во Македонија. Ако не го најдете тоа, јас ќе се убијам пред сите вас. И они замолчаа. И навистина кога дојдоа, кога ги одведов на местата кај што се тие изработени по редовите горе, само се прекрсти и вика, можно ли е? Можно ли е? Можно ли е? Можно е. Можно е. Ама тоа е Македонија. Не е друга држава. Така е. Тука треба да се направат набавите. И нема појак. Сакам да ја прашам, сега можеби надвор од темата, што направи тогаш Македонија кога се дозна дека Македонија е пребогата со карпеста уметност? Дали проба некако да ја испромовира карпестата уметност, да направи туризам? Што се случи во тој период? Тоа падна се на мој грб. Се што требаше се направи за карпеста уметност во Македонија се направи. Ништо не остана на страна. И денови, и ноќи, јас, мојата другарка останува дома со децата, а јас сум се во планина. И од таму се јавувам. Со денови, со месеци не се враќам дома, за да што побрзо ја обработам оваа тематика што се изработила во Македонија многу одамна. И сега дојде време кога и целиот свет знае за карпеста уметност на Македонија. Да се навратиме на вашата академска кариера. Вие имавте докторирано во Франција. Ако може малку за тоа да поразговараме. Да. Ова е докторатот, ако добро разбрав. Ова е мојот докторат. 33 години го бранам во Франција. И сето ова што е благодарение на жената на Ромен Ролан од Франција. Јас кај неа дома, кај што работи се за карпестата уметност во Франција, поминав 3 години. Немаше ништо да не знам за карпестата уметност. И тоа нешто што заборавиле да ми кажат, ако не сум јас во Франција, тие ми телефонират
професоре, тоа не сме ви го покажале, тоа, јас тоа го запишам. Значи, нема нешто во светот од карпесата уметност, а да го нема во Македонија. Значи, ако нешто не можеш да најдеш во Франција, дојдеш да го најдеш во Македонија. Да, Така. да, така е. На што се должи тоа? Зошто е тоа така? Што е Македонија поразлична од Франција, од Германија, од Италија? Зошто тука има најмногу? Тоа е само македонската положба. На најубавата положба е Македонија во однос на карпесата уметност. Ридовите наши се нешто изузетно подобни да се изработува карпеста уметност во Македонија. И на висини, и на рамнини, и на секое место во Македонија. Нема град, нема село, каде што нема карпеста уметност во Македонија. И тоа е многу добро за нас, македонците. Што може Македонија да направи за да, ете да кажеме, го развие како туристичка атракција ова? Што е потребно Македонија да преземе за да го расшириме уште толку многу? Да добие публицитет? Ние го тоа направиме. Со луѓето кои што работеа со мене, сите оние луѓе кои ќе ни пишат писмо, сакаме да дојдеме во Македонија и да видиме карпеста уметност, ама повеќе време, месец, два, три, тогаш јас имам список на мои соработници и на едни ги да тој име и презиме дојде со нив на терен. Дојде друг од друга држава на терен тамо и се среќава тамо. Така да цела Македонија беше исполнета со луѓе кои истражуваа карпеста уметност на Македонија. Нема друга земја. Од тоа што го виде, ја имаме и тука во дворот, за да можат да го видат луѓето како тоа изгледало во тоа далечно време. Ми кажате дека оваа книга секоја што е отворена тука пред нас е објавена од американците во 99-та година, ако не се лажам. Да. И ако може да скажете приканата што ми ја кажавте пред малку. Што е оваа книга и што се случило? Зошто е важна за вас и за Македонија? За нас и за Македонија оваа книга е преважна, бидејќи американците, без да знам ја, тие кога барале големи луѓе од Македонија, не барале само од Македонија, него кога ќе се јават во Франција, Германија и прашуваат дали во Македонија има некој кој работи. А ја пошто многу пати бев во сите земји во Европа и носев она што ово американците ми го пратија на мене. И така почна и заврши истражувањето на карпесата уметност на територија на Македонија. Во книгата сте вие споменат како човек од Македонија кој што е од светска важност. Да. Така? Да. Така е напишано тука. Така. Во книгата. Така. Тоа е презначено за народ како македонците, затоа што
Проблем е што исклучителноста на луѓето како вас се занемарува и едноставно не се зборува доволно. Јас наистина не сум знаел дека постои воопшто ваква книга и дека некој македонец е споменат таму. Па тоа е што македонците не се Словени, не се од другите држави, кои што ако некој, било кој, почне да работи на вакви силни проекти, тие од него ќе направат джин. Во Македонија никој не дојде кај мене да ми честита и да ме каже што можеме да направиме за тебе. Све се пробива сам. Ако се пробива сам, идеш многу полека у светот. Така е, така е. Проблемот е тоа што Македонија не го институционализира како проект ова. Да биде поддржано и финансирано од Македонија за да се развие, тоа што ова е голема работа за Македонија, дел од нашата историја, ама ете знаеме што се случува и со комплетна негација на македонската историја и веројатно и не е во план и да се дозволи ова да се дозволи да има публицитет. Да. И сега добро е што јас кога предавав во Штип на универзитетот, јас таму воведов и предмет карпеста уметност во Македонија. За прв пат во Македонија. И децата кои слушаа секоја недела ги водам на различни места да видат, не само да им прикажам и слика, и цело време работам. Само за жал, јас работев само 5 години, после моето одање во пензија се затвори и предавањето на карпеста уметност во Македонија. Така. И сега има ли шанса да се возобнови тоа? Има ли потенцијал во Македонија? Има, се има. Треба луѓе заинтересирани што ја сакат Македонија. Ама многу малку ќе најдат. Да. За жал. На кои локации има најмногу остатоци, да кажеме, од карпесата уметност воопшто? Кои се предели од Македонија има сконцентрирано најмногу? Крива Паланка. Крива Паланка. Нема село, нема место каде што нема да најдете карпеста уметност. И тоа е едни од најубави на земјата наша. Тоа е, таму остана 5 години да ги соберам сите камења гравирани во Крива Паланка. Има и на други секаде, ама тама е цела. Ево, кога ќе видите у Бугарија, таму нема да најдете како што во Паланка. Така. Или во било која земја сам бил, нема земја кај што не сам бил. Толку многу на едно место нема никаде. Од кој период датираат они? Тие датираат од 40.000 години после Христа. После Христа. Значи, порано немало. Да. Кога биле деде Срби, Словени и едни други, тоа било после. Пред нив ова се случувало. Така. И тогаш во светот луѓето пишувале и се разбирале само со крукчиња. 3 крукчиња те сакам. 2 крукчиња сосема друго нешто. Ние имаме по 800 крукчиња на едно место. Ама хајде сега прочитај го. Никој жив тоа не може. Не може тоа да се дешифрира. Само тие луѓе. Ако може камерата да го покаже, ова е еден пример за тоа како
личи карпестата уметност, веројатно професоре ви зборувате за овие крупчиња, така? Да. Ова е тоа. Да. Ова е тоа што професорот го зборува. Сега ако има некогаш можност да го дешифрира ова, би било интересно да се дознае што пише овдека. Но интересно е тоа што може се забележи, сега не знам колку може камерата док има поголем кадар секако, може да се забележи сонце. Не сако добро гледам, ова е сонце. Сонцето е најмногу прикажано во карпестата уметност. Сонцето. И се оно околу сонцето. Интересно е што гледам и крст. Вие кажавте 40.000 години пред Христос. Да. Има прикажано крст. Да. Многу интересно. Да. Крстот е првото нешто што е изработено кога се напушта овие крупчињата, кога земјата 40, 30, 20, 10 години, 5 години пред Христа, крстот има преку 800 различни крстови во цел свет. А како се знае ли што означуваат? Не. Не. Значи нема дешифрирано. Што да кажеме, ќе погрешиме. Така. Тоа само оној што го изработил може да каже. Али он не е тука. Така е. Да сакам да ги видим и вие исто така надписи, ако може да ми кажете затоа што тука гледам интересни форми. Пример ова едното тука личи како јаболка, друго како цреша, значи има форми некои интересни. Што значува тоа? Дали овие пак може да се Јас ти благодарам што ти ова ми го даде. И тука има. Ова е првото македонско писмо до ден денеска. Бидејќи не знае што е, какво е, првите луѓе што требаше да го представат пред Македонија, тие го видат и не одат понатамо, затоа што кои се ги прашат што е воа не знам, што е воа не знам, што е воа не знам, што е не знам, па штом ништо не знаеш, што мајка страдиш. Јас одма го пред цел свет покажав. И ја не знам што е тоа. Ама кажа на луѓето дека првите луѓе пишувале со ова писмо. Да знаат. Има и во Бугарија, има и во друга земја, во 3 земји има само. Во ниједна друга земја. Ама најдобро е презентирано во Македонија. Така. Тоа е оно што е срце и душа за нас, што го имаме ние тоа. Дефинитивно. Како можат да стигнат до овие локалитети, ако некој сака човек, како се стигнува, да кажеме, во Кратово или во Крива Паланка? Па тие луѓе обично ми го знаат. Да речеме писмо мое или нешто од мене ми се јавуват и барат тој ден во толку саато да ги примеме или јас или некој од моите соработници. И така работиме. Така. Има Македонија некаков бенефит, не знам, на тие локалитети дали се плаќа влез, постои такво нешто или Ништо не плаќа. Комплетно бесплатно. Ништо не плаќат, само сакам да видам. Да видам. Да. Што дека ќе земам толку, па луѓето ако така беше, еден денар да е, он нема да даде. Да. Овака, кога викат, без пари е сите. И тоа е многу добро, што огромен материјал од карпеста уметност е видена на самиот терен. Така. А постои можност се уште да постојат некои неоткриени вакви, се уште што не се откриени карпести уметности во Македонија? Може и тоа многу. Зошто го викам тоа?
во Македонија редовите се еден до друг со дрвја. И ние не можеме да продреме внатре, да видиме што има. Треба тоа сега се сече, Да. а по друга страна, па некој вика, не, тоа е македонско, нема да се сече. И вика, шом тоа не се сече, таму што има карпести гравири, таму ги си се остане. Да. Тоа е. Така, така. Ви имате објавено многу книги, ако може да поразговараме за некој од нив. Да. Предпоставам дека сите се на таа тема. На колку јазици се преведени книгите? Можат ли странци да ја читаат? Или само за македонската публика се наменети? Ја имам и за Америка. Една година бев во Америка, каде предавав за карпеста уметност, па се вратив. И во другите земји што бев, ја си го преведам на француски и тоа го пренесувам на луѓето на француски јазик. Во сите земји на Европа. Професоре, за крај, ако имате нешто да додадете, се ближиме при крајот на емисијата. Па ние сега треба да почнеме. Сега да почнеме. Толку има да ние сега ќе почнеме, ама ја ќе брзам. Ајде, може да ги прикажеме сите книги, важни работи, ако може. Еве, брзо. Еве да речеме. Дипломски труд по предметот алтернативен туризам. Карпесата уметност, основа на развојот на алтернативниот туризам на Република Македонија. Тоа е ментор, професор доктор Златко Јаковлев, а изработил Слободан Постолов од Кратово. Еве го тоа. Сега, оно што е најбитно, меѓу 10 аниматори на меѓународната мрежа за карпеста уметност е и Душко Алексовски. Јас сум 4 се само во цел свет. Нема повеќе. Прво, Душко Алексовски, второ, Даниела Булгарели, Харал Хармонг, Германија и Джон Марлер, Америка. Ево тоа. Цел се 4 еден македонец. Да. Извондрено. Да. Извондрено. Ова е книга каде што и од Италија напишал текст за карпесата уметност во Македонија и вели Душко Алексовски доле Грција. Да. Тој што го пишувал бил од Грција. Сега, ако каже дека во Македонија тоа е чудо, не може во Грција да се отиде. Овака, Душко Алексовски греча. Ама не може да биде греча. Значи, вие ве прикажале како грк или како грк? Како грк. И вие кога дознавте за ова? Па, дознам кога добив книгата. Книга. Во оваа книга е тоа. Така. До сега во земјава откриени 100.000 гравири. 100.000. 100.000. А другите држави се до 10. Само Македонија е 100.000. Анте Поповски сите го знаеме. Секако. Тој не можел да не напише писмо, да не напише нешто за карпесата уметност. И ми го донесе дома овде. Вели, врз секоја карпа, врз секој камен некој знак. Длабел некој низ мракот на времето знаци со камен врз каменот и сега целата татковина е некое неодгатливо писмо. Знаците
истетовирани врз карпите, стопени со времето, тиснати во сеќавањето на народот, сега се свети знаци низ кои струи и крвта и тајната на македонскиот збор. Изгорени гласови, неоли, вели тој, крвави засеци на ножот, осенчени со крик на големи погибии, целата татковина, свето, непрочитано писмо. Душа има овој човек. Прекрасно. Академик, професор доктор Бага Алексова, по повод приемот на признание за афирмација на карпеста уметност за Душко Алексовски. Па вели, карпестата уметност е срце и душа на Македонија. Сега и сонцето попријатно грее, и планините се попитоми, и езерата и реките како да се побистри, и песната на птиците како да е повесела, и поблиску до нашето срце. Македонија без карпесата уметност би била обезличена и обезвреднета, би личела на крал без круна, на генерал без чинови и војска. Може ли по-убаво него да напише за карпесата уметност? Ова душа го тоа напишена. Луѓето од Европа со мене се допишуваат. Ова е првиот човек меѓу силните, доктор Жан Клод. И пишува. Вели, цело моје охрабрување е поддршка за организацијата на овој меѓународен конгрес за карпеста уметност, што го планирате за 2022 година по повод 30 годишнината осознавањето на Македонскиот центар за карпеста уметност со почит Жан Клод. Што поубаво да каже? Па вели, јас бев информиран, Жан Клод, од мојот колега доктор Душко Алексовски за неговиот проект да организира предавања за македонската карпеста уметност. Карпестата уметност, сликарство, гравури, карпести, скулптури и најстарата форма на уметност што дошла до нас. Присутна е насекаде низ светот, на сите континенти. Затоа, подигањето на свеста кај студентите и генерално кај сите луѓе кои веројатно ќе бидат заинтересирани за проучување на карпестата уметност е проект кој заслужува да биде поддржан. Дека. Тоа се французите го тоа кажуваат. Како резултат на нашата кореспонденција, јас ви потврдувам дека според мене е важно македонската наука да ги објави сите книги за карпеста уметност. Значи, сите книги за карпеста уметност да бидат објавени.
Професоре, ви благодарам за излагањето, навистина богата библиотека, многу трудови, многу книги ни прикажате, разговаравме за интересни теми. Се надам дека Македонија ќе вложи повеќе во ова дејност и дека ќе има нови генерации кои што ќе го продолжат вашето дело, дека ќе се врати и како научна дисциплина во Македонија да се изучува на универзитетите, на факултетите. Родина Македонија ќе прави што може во нашите можности кои што ни се додерени, ни се при рака како политичка партија, но сепак се сведува на тоа дека државата мора да како држава да го институционализира целиот процес, па да се надеваме дека и светот ќе дознае уште повеќе за крпестата уметност и за Македонија воопшто. И благодарам за емисијата. Почитувани гледачи, ви благодарам што ја проследивте емисијата. Ова е една значајна тема за Македонија и македонците и се надам дека и во иднина ќе имаме можност да разговараме на слични теми, за да можеме и да продолжиме да афирмираме македонската историја и култура во светот, а и кај нас. Ви благодарам што гледавте и пријатно.